Почитувани добро вечер, гледате само вистина. Уставниот суд денеска ја утврли иницијативата на Левица и Светскиот Македонски конгрес за одлуката да се поништи одлуката за распишување на референдумот на собранието, што значи нема уставна пречка да се спроведе референдумот на 30 септември. Секако за оваа тема, но и за договорот со Грција во делот на правните аспекти, вечерва во само вистина ќе дебатираат господја Маргарита Цаца Николовски, која во моментов е заменик председател на Уставниот суд на Босна и Херцеговина, инаку поранешен судија во судот за човекови права во Страсбур, и господинот Димитар Апасиев од Левица, универзитетски професор на Државниот универзитет во Штип Гоце Делчев. Добро вечер, господин Николовска и господин Апасиев. Левица и Светскиот Македонски конгрес беа иницијатори на иницијативата пред Уставниот суд. Меѓутоа, Уставниот суд не ја оспори одлуката на собранието, односно ја утврли вашата иницијатива. Апасиев, изјавивте дека Уставниот суд ја погреба правната држава. Зошто? Така. Па тоа и сега пред емисијава го зборавме со судиката. Не знаеме се уште како ќе гласи формулацијата на решението. Дали ќе биде за отфрлање како ненадлежен, што се сомневам дека ќе биде, или ќе биде за неповедување постапка, што е различно. Мислам дека ќе биде ова второво, за неповедување постапка, со оглед на тоа дека веќе има одлуки кои ги поништил референдумски одлуки, зборувам за локални референдуми кои ги поништил Уставниот суд, оние за рудниците на југоистокот, така што нема основ да би се прогласил за ненадлежен. Да, тоа е, таа констатација стои дека денес е погребана правната држава и останува само граѓаните, бидејќи немаат чувари на Уставот, самите да се зачуваат, односно самите да се спротистават на овој налудничав план за самоукинување на уставното име на државата, кое што еднаш патем речено изгласано плебисцитарно и кое може да се измени само на друг референдум, никако поинаку, не може со собраницка одлука или со било каква друга одлука. Јас искрено не ни очекував некој по, знајќи го професионалниот бекграунд на тие анонимуси од судии кои златна рипка да не ги навредуваме. Па не, сега кога зборуваме не ги навредуваме, туку даваме професионална критика, бидејќи сум стручен на темата, како професор по право, значи тие луѓе да фателе златна рипка во животот и да речеле дека ќе станат уставни судии, немало да станат, значи тие се ставани по партиска линија и така и таква и одлука донесува политичка. Јас денес се срамев што присуствував на седницата, бев како иницијатор имав право да присуствам, но немав право да земам збор. Тоа беа панегирици за НАТО, за ЕУ, како да бевме на политички митинг на Социјалдемократскиот сојуз, а не како да бевме на стручна расправа и седница на највисокиот суд, кој што практично е четврта власт во државата и требаше да донесе правна, а не политичка одлука, но се надам ке ја дискутираме одлуката понатаму. Една од забелешките на оваа иницијатива беше и дека не е јасно референдумското прашање, односно дека е дека е двосмислено. Левица во еден период цитира и членови од законот каде што точно пишува во членот 15 дека прашањето треба да биде јасно, недвосмислено, дека во случајов има три прашања, дека требале да бидат на три гласачки личиња. Господин Николовска, бидејќи имате богато судиско искуство, еве токму во правниот дел. Значи, прво и основно, не можам да коментирам одлуката на Уставниот суд, не заради тоа што не сакам, заради тоа што едноставно не сум ја видела, а секако, дека која ќе ја прочитам, ќе дадам своје мислење и мислам дека тогаш ќе може малце повеќе да се дискутира по однос на квалитетот на таа одлука, по однос на тоа што значи устав, што значи надлежност и што значи капацитет на Уставен суд да донесе една таква одлука, во зависност од содржината на самата одлука. Што се однесува до прашањето за референдум, спомнавте законот. Јас едноставно не сакам да го спомнувам законот, заради тоа што сметам дека законот има одредени
проблеми врзани за Уставот. И од тие причини само зборувате би се... законот за референдум? Да, за, за тој ме прешавте. Би сакала повеќе овој проблем да го истретирам исклучиво од уставна правна гледна точка. Значи, уставна правна гледна точка по однос на тоа колку прашања може да има на еден референдум, не е одредено. Ниту, по мене, мислам дека тоа може да биде одредлива некоја категорија. Многу е поважно дали е прашањето јасно, дали е прашањето содржајно, суштинско и дали прашањето граѓаните можат да го разберат. Заради тоа што кога зборуваме за референдум, треба да имаме две работи пред нас. Едната работа е дека референдумот може да биде, одлуката за распишување на референдум може да биде врз основа на барање до собрание од страна на пратеници, од страна она што е надлежност на собранието, и барањето за референдум да биде од 150.000 граѓани, кое што ја го додира прашањето па на обврзувачкиот карактер. Кога зборувам за обврзувачкиот карактер, бит го дотакнала и прашањето на јасност. Една работа е ако тој референдум е од надлежност на собрание и јасноста во моментот кога се носи одлука за распишување на референдум по такво и такво прашање, тоа се дискутира во собрание, тоа граѓаните исто така можат да слушнат, да видат што е прашањето. Има можност и опозиција, и позиција да реагира, да поставува прашање и да се донесе една таква одлука. Друг е проблемот ако е со 150.000 гласачи поставено прашањето. Друг момент е исто така што во дадената ситуација ние немаме, да кажам, непосредно граѓанско инволвирање во прашањето на референдум. Туку имаме посредно барање за референдум во насока на она што значи собрание да одлучува и собрание да носи одлука за референдум. Уставот направил разлика во членот 73 и зборува одлуката за референдум е усвоена ако за неа гласаат толку и толку избирачи кои гласале, доколку гласале повеќе од половина, меѓутоа тоа сега не ни е предмет на обсервација. Предмет на обсервација ни е дека собранието одлучува за распишување на референдум за одделени прашања од својата надлежност. Во дадената ситуација, собранието носи решение и вели ова е прашање од мојата надлежност и во таа насока и го распишувам референдумот. Е, тука уставотворецот не дал одредба дали е тоа обврзувачки или не. За разлика од вториот, да кажам, начин на референдум, односно на барање да се распиша референдум, каде што ќе бидат 150.000 гласачи, тамо во Уставот тубаво стои дека одлуката донесена на референдумот е задолжителна. Значи, имаме една поделба од уставноправен аспект, која што не е иста поделба и во закон. И затоа јас во дадениот случај проблемите во законот не би ги третирала, само би третирала она што е уставно-правна материја, за која што впрочем мислам дека и уставниот суд одлучуваш. Ја не знам, еве се, професорот може подобро знае. Так. Што ви причаше Васа Пасиев? И уставност, и законитост, или баравте само уставност? Дозволете. Да, сега. Ова што говорите е логички точно, но се што е логички точно не значи дека е и вистинито. Значи, логички е дека сонцето изгрева на исток, а заоѓа на запад, но вистинито е дека ниту изгрева, ниту заоѓа, туку земјата се врти околу сонцето. Е, сега. Ние споревме и законитост, бидејќи одлука на референдум е подзаконски општ правен акт. Тоа значи дека Уставниот суд не може да рече ме интересира само Уставот. Тој мора да гледа и дали одлуката е законита, односно е во согласност и со законот и со Уставот. Не само да ме прашам, дали ви е познато дека во најголем број земји
Уставен суд одлучува само за устав. Во, значи, законитоста, во нашата земја да, одлучува нашата земја и за законитост. И за, да. Не, затоа тука не... нашите, важат нашите закони, нашите политичари, добро, нас натурно, и наша е... Постои можност, значи, еден меѓународен наши... концепт во уставна так, правната материја. Меѓународен, ако сакате, например, португалскиот уставен суд, ова ќе го укинеше, како што го укина во 2004-та. Така, ако зборуваме компаративно меѓународен. Само да се дискажам, дозволете. Е, сега. Не би се сложил ни околу членот 73 ставот 1, кој што вели собранието од својата надлежност. Собранието нема надлежност да го менува уставното име на државата, кое што е утврдено патем на плебисцит, односно на референдум. Значи, вие сте правник и знаете, дозволете ми, дозволете, значи, значи зборуваме само не, за референдумот како. Значи, јас бев доволно учтив да ве сослушам, сослушајте ми е поентата за да можеме да спориме правно и стручно. Значи, кога едно прашање е утврдено на референдум, како што било во 91 година, тој референдум не бил консултативен, туку бил задолжителен, вели дека собранието мора да ја усогласи регулативата согласно резултатите од референдумот. И собранието тоа го направило преку уставот во 91 година, кој се вика Устав на Република Македонија. Секоја наредна чепкање на уставот мора да биде согласно референдумски резултати. Согласно правното начело дека еден акт кој е донесен на референдум се менува само со друг акт кој е донесен на референдум. Тоа не можете вие со решение да смените пресуда, така, во правото, или со упатство да смените правилник. Со упатство, значи, а со решение може значи, да се менува пресуда. Добро, на втора степен. И баш се менува пресуда, значи, со решение. Тоа значи, кој го донел актот? Значи, тука имате една перфидна политичка игра на Уставниот суд, кој се обидува да го деконституционализира граѓанинот како извор на суверенитетот. Не е собранието извор на суверенитетот, не се тие пратеници за кои слушаме дека ќе бидат купени, па ги бројаат, па одат од табори во табори. Ставете го тоа на страна, купени, не купени, значи, не знам. Меѓутоа, тоа значи дека граѓанинот е создавачката уставотворна власт. Собранието е создадената второзначна власт и тоа мора да ги почитува и... одлуките на суверенот. Член 2 од уставот вели граѓаните се суверенот, да? Не пратениците. Пратениците е власта преку кого граѓаните остануваат? Непосредно преку референдум во случај. Непосредно, непосредно е преку. Да, но непосредната е појака од посредната. Ама немаме непосредно, тоа е проблемот. Епа, што собранието што не носи одлука, како вид на референдум распиша собранието. Тоа беше материјалниот аспект на собранието инициативата. Не може да распише референдум. Добро, беше казано дека е консултативен референдум. Уставот, можете пет други подели имате не, во законот. Не, али имате законот. Ја затоа реков дека не законот, уставот. Уставот зборува исклучиво за референдум, кој што може да биде консултативен кога го распишува собранието, заради надлежноста на собранието. Тој носи закони, тој менува устав, тој ја има таа надлежност. И таквите референдуми можат само да бидат консултативни во однос на оценување на она што е пулс, да речам, на народот, на размислувањето. Меѓутоа, тука е посредната демократија во која прашање. Која е послаба од непосредната? Значи таа е изведена власт не, од главната власт. Ако земеме како е овде напишано, прво е посредната, значи... Не, членот 2 е битен. Од каде извира суверенитетот? Ја зборувам за членот 73. Заради тоа што членот 73 зборува, собранието е должно. Така. Значи, тука е собранието должно да распише референдум, кога предлог ќе поднесат предлог. 150 000 избирачи. Ние во дадената ситуација немаме предлог од 150 000 избирачи. Но може да имаме во иднина. Ама се, зборуваме за конкретната ситуација. Јас сакам да кажам дека непосредната власт во дадената ситуација за референдумот е испуштена. Не е побарано непосредна власт да бара распишување на референдум. Тој референдум, тоа е последниот став од членот 73, вели одлуката донесена на референдумот, значи членуван е тој овај зборот референдум, значи се однесува за претходниот, се однесува за овој референдум каде што има 150 000 избирачи, е задолжителен.
И сега да се вратам на... Значи, овој референдум е незадолжителен? Овој референдум не е задолжителен. Е консултативен, така? Овој референдум... Добро. И каде е регулиран консултативен референдум? Во уставот. Видете, дури... Еве, викате само од уставен аспект. Значи, дури да ви кажам и консултативниот референдум како збор... Уставот не го употребува. Тоа е само морално. Прашањето е она што ние го влечеме од тоа зошто овој референдум. Значи ли тоа, господјо Николовска, да ја прашам, независно од резултатите на референдумот, власта да каже, бидејќи е консултативен, ние можеме и поинаку да постапиме независно од одлуката. Тогаш малку е нецелисходен тогаш таквиот референдум. Тогаш зашто ги трошиме колку милиони евра сега? Сега веќе тоа е друга работа, професоре. Мислам, ние зборуваме за она што да, е го промашувате членот по кој што зборувам. Не го промашувам членот. 120 е примерлив овој. А, не. Е, сеја, ќе одиме, ние ќе дојдеме, ајде, ние да, до членот 120. Ајде. Ова е само во делот за барање за референдум. Добре. Значи, тука имаме собранието, одлучува мислам, че, за да, мислам дека веќе тоа го објаснивме, па да не се велиме, задржуваме. Да. Е, сеја, и тука овие работи, овие членови се врзани за надлежност на собрание или за некое прашање кое што овај избирачите можат само иницијативно да го постават преку примена на таа непосредна демократија. А членовите од делот за меѓународни односи, тоа се 120 и 121, и сега вели. Да, само јас да појаснам за гледачите, бидејќи никој не се во тек, еве дел од оние од она што слушнавме денеска во Уставен суд, бидејќи во прашањето е дали сте за договорот заради влегувањето во членство во ЕУ и НАТО, објаснувањето на судиите беше дека ова не е референдум за влегување во сојуз, туку за договорот со Грција и затоа е вашата иницијатива отфрлена. Да, тоа е на осма кадри толкувањето. Дајте да видиме што ќе биде во одлуката. Заради тоа што ја предпоставувам, вие не сте биле на крај на гласање. Не, независно, ја коментираме ние секако одлуката на Уставниот суд. Дајте што во дискусиите се едно, а крајот на гласањето на одлука е друго. Може би ова сеја за кое што зборувате дека некој од судиите го дале како аргумент, да не стои во одлуката. И тогаш не можеме да кажеме дека тој судија ова мислел или тоа мислел. Тоа што мислел треба да рефлектира. Добро, но тоа објаснување оди кон тоа дека во случајов бидејќи не се стапува во сојуз, бидејќи ние не гласаме сега за членство во ЕУ и НАТО, туку заради договорот. Во тој случај ние гласаме. Не зборуваме за обврзувачки. Ние гласаме за Северна Македонија, ама нигде не пишува дека гласаме за Северна Македонија. Е тоа е стапицата прашање за кое што ние, еве јас лично сум за Европска унија, а сум против НАТО и сум против договорот. Како јас да гласам? Како ќе влеземе ние во ЕУ и НАТО без овој договор? Како ја, каде значи, во копенхагенските критериуми пишува промена на име на значи, држава за влез во ЕУ НАТО? Тоа никаде не пишува. Е, па никаде не пишува, затоа што тоа пишува, не е услов. Дека... Затоа што имаме недостоинствени политичари кои прифаќаат... Но добро, имаше претходно подписано дека значи, треба да разговарат значи, за... Едно е да разговарате, друго е да се само укинете вие. Ако одиме веќе на тоа, се слушна дека голем дел, не, ајде, одиме скоро на член 120. Сите политичари, еве се вака, скоро сите политичари нека докаже, господи, са биле на линија дека треба нешто да се направи, дека треба да се склучи договор. Добро. Втората работа, сите одеа на линија дека треба нешто да се додаде, некоја придавка на името. И одеше Северна, не знам, Нова, не знам. Значи, не се смени име. Името, се додаде една придавка која што го одредува и регионот. Сеа, ако сакаме формално правно додиме, тоа е тоа. Ние сме биле некоја држава како Румелија, па сме биле Држава Република Македонија, па сме биле Социјалистичка Република Македонија. Да, ама сме биле пред република, не пред Македонија. Ви текнува во што значи, е кваката. Значи, Северна Македонија е ставено намерно на таа данајска византиска политика на која нашиве подклекнале е ставена намерно помеѓу република и помеѓу Македонија за да бидете Северна Македонија, а не да бидете како претходно федеративна или социјалистичка или народна, ме разбирате? Да, тогаш не е промена на името, ама сега е промена на името. Значи, затоа што не можете вие граматиката на германците не, да ја смените, нема да не викаат Северна Македонци, не, нема да или на данците. Сметам, на, тоа исто на германците, како германците ни на данците. Како да ви кажам, како Тефтеров е на апасија, така.
повисувајќи се на началата и целите повелбата на Обединетите нации. Значи, не одиме само договорот дел по дел. Добро. Значи, вие добро знаете договори како особено меѓународните договори како се правото на самоопределување. Ова е спротивно на точно на тие повелби кои вие ги наведувате. Значи, завршниот, ја не ги наведувам, тоа се во документот. Завршниот, што го напишале овде. Сеа немојте така, сеа како мали деца зборуваме. Американците денеска слушам професор по уставно право во пензија ги ревиди уставните амандмани кои што ни ги напишале грците. Па дајте, мислам, јас... Ние не знаеме какви се тие амандмани. Ама извинете. И па зошто гласаме, кога не знаеме што ќе се смени, ние, кој член ќе сменува. Ако го читаме договорот, знаеме каде ќе одат промените. На 4. Се извинувам. Има точно каде... Е па сега, читајте го договорот. Го читам, после вели, воведени од духот и началата на демократијата, почитување на човековите права и основните слободи и достоинство. Значи, сите овие работи се е урнисано, што е напишено. Значи, во моментот, кога овој договор ќе се имплементира, ќе се гледаат овие начела. Добро се, јас кажувам како меѓународен судија, кој што бил 10 години во Страсбург, како меѓународен судија, каде што толкувањата не биле чисто формал. Ексесивниот формализам никаде не оди до резултат. И затоа се тоа. Значи, секоја запирка... Кога ви одговара, го развлекувате, кога ви одговара, го стеснувате. Значи, членот 120 не познава консултативен референдум за сојузување. Точка. Толку. Не е точно. Каде е тој консултативен референдум? Што збори. Не консултативен. Предлогот за стапување во сојуз или заедници со други држави или истапување од сојуз или заедници со други држави може да го поднесат Република, овај председателот на Републиката, владата и најмалку 40 претенденти. Значи немаме непосредно. Имаме исклучиво посредно. Зборуваме за одиме... фази. Ова е првата фаза. Првата фаза. Првата фаза. Следната... Втората е одлуката за стапување или истапување од сојуз или заедница со други држави, ја донесува собранието. Така, со двотретинско мнозинство. Имаме ние, добро, сега реков нема, со двотретинско мнозинство, гласови... За Европска унија? Значи, за НАТО, чекајте. Значи, прво е сега прашањето што ние треба да го расчистиме. Ајде. Дали станува збор за сојуз или станува збор за заедница? Добро. Заради тоа што кажете како Осман Кадрил дека Европска унија не е сојуз или заедница. Јас не сакам во моментот ништо да кажам за одлуката на уставен кој ќе ја видам тогаш. Не за одлуката. Кажете ми ваше мислење експертско. Што е Европската унија? Не е унија, не е реална унија. Она е реална унија, али е прашање дали е таа сојуз. 17 референдуми има за влез на држави во ЕУ. Ама... Ние не сме ни први ни последни. Не сме ни први ни последни. Франција, Ирска, Данска во 72-та. Велика Британија 75-та. Австрија, Финска, Шведска 94-та. Сакам да ви кажам дека не биле будали овие што гласале на референдум за да влезат. Значи Европската унија е заедница, претходното име е Европска заедница. Но добро, па сие ние сега не гласаме, га одиме, ма го активира тогаш кога ќе имаме. Што ви е поентата? Дека не е за утре да станеме? Па што го ставаат во прашање, ако не е за утре? Па го заради тоа што ние првиот чекор. Не, вемо, заради тоа требаше да го окине. Првиот чекор. Ма каков прв чекор? Нема блага веза ни прв ни втор чекор. Немаме немаме одлука за членство во ЕУ, како што имаме одлука за членство во НАТО. Додиме за референдум. Значи, одлуката за стапување или истапување ќе ја донесе собранието. Со двотретинско мнозинство. Со двотретинско. Ќе ја донесе. Ќе ја донесе. Ќе ја донесе собранието. Што не ја донесе? Како за НАТО што ја донесе? За НАТО има декларација. Има одлука за НАТО. Има? Има. Сеа одиме по НАТО. Година е донесена. Знам која година е донесена и сеа тоа не е битно. Одлуката... А НАТО според вас, по кој член треба да се број? По член 120 или по член 127, тој други? Не 121. Епа, Уставниот суд пресуди дека по член 121. Ма не знам ја, ја ви реков, ќе ја видам одлуката тогаш. Не, донесена е таа одлука. Зборувам ја сега за
прашањето Добре. Кога оди на референдум Добре. Ова прашање за кое што вие зборувате. Која? Добро, овие дилеми за стапување или стапување од сојуз и така натаму. На ако на референдум за неа гласале, ако бил распишан референдум не, не, за тоа. Не. Како. Епа така? Тоа е облигаторен референдум. Каде пишува? Три случаи имаме само во закон, во уставот тоа наш. Тоа така вие го толкувате. Јас предлагам да продолжиме. Нема правно дејство одлуката ако не помине на референдум. Ја читам текст. Па читајте убаво. Затоа што вашот е јасно напишано, нема што да толкувате. Дадени се две опции. Дадена е опција и собрание, дадена е опција и референдум. Епа ви да чаца Николовска Димитара Пасиев, току на ова стена продолжуваме веднаш по првиот блок. Останете со нас. Таа што ја има. Тоа се одлуките Добро, кои што се одлучуваме со емисијата по првиот блок реклами за Пасиев и Маргарита Таца Николовска одлуки. И за време на овој блок реклами дебатираа околу тоа што е испочетувано а што не околу одлуката за референдумот за оние што сега се вклучува денес Уставниот суд одлучи да не ја прифати иницијативата на Левица и на СМК дека била неуставна одлуката на собранието за распишување што значи дека нема уставни пречки да се спроведе референдумот на 30 септември, меѓутоа вие Пасиев тврдите дека тоа напротив не е точно. Не тврдам. Значи сега нема пречки да се спроведе референдум. Зборуваме за правни пречки, остануваат да, само. Да, во делот на правните политички. Пречки, па, да, дека бидејќи нашиот Устен суд не можете да го обжалите одлуката, тоа не е инстанционно судење, тој суди во прва и последна инстанца. Е сега. Ајде да се вратиме за да нели ги буниме граѓаните, што е спорното, значи едно е да имате текст, друго е да му дадете контекст. Значи едно влакно, не знам, на главата е фрустрирачки малку, ама едно влакно во супата е контаминирачки многу. И поради тоа ние велиме дека ова што Уставниот суд го направи денес е токму тоа едно влакно во супата и затоа го акцентирам. Значи да биде јасно на граѓаните, бидејќи не му беше јасно и на еден од уставните суди кој не прави разлика помеѓу задолжителен и облигаторен референдум. Значи, нашиот закон за референдум, донесен 2005-та во време на тогаш СДСМ, пред да паднат од власт, познава пет поделби на референдуми. Сите се според различни критериуми. И затоа е многу педантно и деликатно дали ќе употребите термин задолжителен или облигаторен. Оти не е исто. И еве ги поделбите. Првата поделба е според територијата. Таму имате државен референдум и општински референдум. Втората поделба е според мериторноста на донесената одлука. Тоа е одлучувачки референдум или задолжителен, уште се нарекува, и консултативен или советодавен. Е, ние од одлуката само овие две работи ги знаеме. Дека распишал од одлуката на собранието, дека распишал државен на цела територија и дека распишал консултативен, односно дека одлуката не го обврзува собранието. Арно, ама има уште три поделби кои ние не ги знаеме и затоа не знаеме да ги оцениме правните последици од цензусот и од мнозинството кое би се применувало. Третата поделба е според обврската за распишување. Значи, во тој случај референдумите се делат на облигаторен и факултативен. Облигаторен значи дека собранието мора да распише референдум. Колега, кај само нас, да ве прашам. Не ме прекинувајте се. Морам да објасниме на дали сметате граѓаните дека облигаторност, задолжителност на распишување може да оди само со закон, а да не е предвидена во устав, само тоа. Предвидена е во три случаи во уставот. Сега ќе ви ги кажам. Не, ја не потреба мене ми га кажете. Првото е за сојуз или влегување во заедница, не, кој што вие поинаку го толкувате. Првата е исклучиво за границите, за границите и за 150.000. Само во три случаи собранието мора да распише референдум. Таков е и овој случај, бидејќи го ставија ЕУ. Значи не може да биде факултативен. Може, како што е во договорот пред. Може, вика, не може. Чим стои ЕУ, тој мора да распише по член 120 став 3. Тоа е веќе друга. Тоа е третата поделба. Четвртата поделба, која е многу поспорна и од ова, е според временскиот момент. Тоа е многу битно во правото. Значи, тогаш имате предходен референдум, пред да донесете нешто, па се консултирате или распишувате, значи антелегем, пред да регулирате со закон,
и постлегем, односно дополнителен референдум. Знаете што кажете им на гледачите, да ви кажа. Само да ви ја прочитаат колумната членот, и нема потреба 27, да го членот 27 предвидува само еден вид на консултативен референдум. Тоа е предходен. Тоа значи дека овој референдум можеше да се распише пред да се склучува договорот. Можел да се распише. Можел. Меѓутоа, собранието, односно пред државата, да одлучила така. Да постапува согласно одлично. Уставот. Чим одлучила значи, така, така одлучила. Така. Чим така одлучила, она нема право од после да го распишува, бидејќи законите ги обврзуваат и законотворците. Така, ние така ги учиме. Оти, ако не ги обврзуваат, тоа е тиранија. Значи, законот важи од колибата до престолот. Така викали у просветителство. Значи, важи и за мене, и за вас, ама и за Заев, и за Џафери, така. Не може он да рече, не важи член од 27, одите... и јас ќе распишам дополнителен референдум. Зашто тогаш одите на законот? Референдумот на држава... Епа, законот предвидува дополнителен. Епа, член од 27. Не, член од 25 референдум на државно ниве може да се распише за прашања така? Што треба да се уредат со закон. Предходен референдум добро. Или за оценување на законот добро. Што предходно е донесен дополнителен. Така. Вие ми велите дека нема дополнителен. Па нема, па е, нема па закон. Го. Каде е законот објавен? Објавен ли е во Службен весник закон? Сеа. Е па сега, па финеси се во прашање што сега? Се објавен ли е законот? Не е објавен. Закон? Законот за ратификација закон? На преспанскиот договор објавен ли е некаде? Сја... Е, па нема закон, толку од муавето. Како се објавуваат законите? Не, во Службен весник? Тоа има ли Службен весник со преспанскиот договор? Со кој што... Не, имате брав два пати поменат во собрание. Толку. Добре, и тоа што нема указ од председателот на тоа. Абсолютно за тоа. Па како? Па нема закон. Ние, ако чекам... Без указ, нема што да чекаме. Така е процедурата. Процедурата? Ние имаме председател кој што априори одбива да потпише закон. Не, точно, априори прв пат у живот му се деси да одбие и со право одбие. Ја да сум јаке одбие. Не, тоа е друга работа, дали е со право или не. Ајде не ги збуниме гледачите, господјо Николска. Прв пат неколку пати. И тоа. Втор после тоа, после тоа, уставот е многу јасен. Кај што вели, дека и да одбие вториот пат, неколниците ќе го изгласат. Е, па се не, како да не? Еве го изгласа. И што? Имаме закон. Каде е законот? Покажете ми го да го видим. Ама... Па нема значи, закон, не е објавен на службен вестник. Значи, имаме закон кој што не е објавен. Значи, тие, па, можат, да, тие можат да му имаме поведат закон... постапка за импичмент па, и толку. Бидејќи го крши уставот, тука не спорим. Ама тоа не е спорно. Епа, нека му поведат. Ама референдум. Без неговиот подпис нема закон. Од тука нема дополнителен референдум за да го преоцениме тој закон. Тоа е. Тоа е. Значи, тоа референдумот е, тоа е, консултативен имате... е само предходен. Никаков поинаков. Само предходен. Член 27. Само еден член го регулира предходниот референдум. Вие зборувате за овој референдум за или генерално? За овој референдум. Произнесете па и за генерално за што да зборува. Е, па како не генерално стои дополнителен референдум? Имате ли закон да го ставите на дополнителен референдум? Ја... Каде е закон да го видим? Или за преоценување на закон? На закон. Законот, закон? Законот е донесен. Каде е закон за... да го видим? Ние законот не го виде... Не, на, значи, на сайт на влада дека, не е тоа објава. Објава е во Службен е весник. Единствен легитимен... Значи, значи нема закон. Не чим не е објава, нема закон. Може ли во ваква ситуација во некој едно време некој да каже не е бил уставен тој референдум и да не важат резултатите? Не знам сега, бидејќи збунувате јавността со резултатите. Резултатите, видете, знаете што? Ја затоа реков дека ја само од уставот се држам. Не може да се држите само од уставот. Па затоа што за мене па, овој закон има значи, многу... Значи, кај подзаконски акт се оценува и законитоста на актот. Значи, и законитоста. Значи, законитоста може да оценува суд, законитоста ја оценува кај нас уставниот суд, бидејќи е ин абстракто спор, значи спор помеѓу прописи, една одлука и еден закон. Во случајот не е испочитуван закон. Ајде да го видиме закон, членот 9, да преминеме на формата. Ако, може ли? Во АСН материјално право. Не, вие велите дека нема закон. Ако нема закон, зашто тога што отишле пред уставен суд да барате законот? Господи, не ми ги извртувате тезите. Ама, јас оспорувам одлука, не оспорувам закон. Ке дојде ред и ке го спориме за одлуката за распишување на референдум. Не, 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 што велите дека нема закон. Јас сум отишел да оспорам подзаконски акт. Не закон.
Кој закон ја го спорам на Уставен суд? Кој подзаконски? Па одлуката за распишување референдум, тоа беше предмет на уставно судска анализа. И тогаш зашто тогаш ги применуваат? Законот кој ќе го објават без потпис, тогаш ќе ги применуваат одредбите за референдум, за ратификација на договорот од 25. Не ги применувам тие, 27 ги применувам. 25 читате го 27. 27 е нај комплицираниот односто да кажам нај што ви кај прочитај само првата реченица за претходно консултирање не вика за дополнително така а каде има за претходно епак нема претходно тоа е значи доведовте до мојата теза на Република Македонија претходно ќе беше да го распишеа пред Димитров со Кодзијас да потпишува може го драфтот дали да го потпишеме или не тоа е претходно сега може да распише може да распише референдум тоа значи ако сака Даде, ако сак. Да. Да. На државно ниво за консултирање на граѓаните. Член 24 вика за меѓународни договори. Зошто не си го искористија фино лепо да си биде процедурата согласно закон? А зашто? Не, ако така... Зошто ја силуваат процедурата, а вие ги браните? Не ги бранам, ја само уставот го читам. Нема устав, подзаконски акт, ако споруваме, мора и закон да читаме. Ако сакал некој да оди на примена на одредени членови кои што ќе зборуваат за ова за кое што вие зборувате, филозофи, тогаш... 5 члена се услучав применлив. Не, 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 не зборуват. 20, ќе примени 73 став 4 и толку. И тогаш ќе биде тој и задолжителен, и тогаш... Значи, ако зашто не го применили? Да, да, да. Па, откажам ја зашто 150.000 избирачи не поднале барање за референдум? Не е за тоа тој став? Да, да симплифицирам за да не ги збуним гледачите. Вие, господјо Николовска, цените дека нема според овие членови од уставот ништо спорно во одлуката за распишување на референдумот, ако се нели повикувате на овие... Да, кога се повикува на уставот, за тој прашам... Државата одлучила да спроведе референдум кој што го врзува за надлежноста на собранието. Една од надлежностите на собранието е да ратификува меѓународни договори. Но, а господинот Апасиев тоа денес, го стави да, на, мислам, да, тоа се, инициатива на да. Уставниот суд. Оно што остана, да не навлегуваме сега во членови, бидејќи мислам дека ќе ги избуниме гледачите. Така, вие во јавността... Ова е многу повеќе за да речам... За луѓето што малку повеќе го познаваат правото. Меѓутоа, да, јас би сакала малку со еден обичен речник. Што толку ви пречеше Апасиев во оваа одлука? Добро, еве, ако ги расчистивме материјалните аспекти, ај сега формалните. Значи, оваа одлука е некомплетна одлука. Во која смисла? Во сега ќе ви објаснам смислата, бидејќи законот во членот 9 пропишува 7 составни делови на одлуката, која таа мора да ги има. Нема сакал, нејкел, собранието, таа мора да ги има и тие се викаат есенцијални состојки. Без еден барем да нема, одлуката е апсолутно ништовна. Во случајов не еден, не два, не три, 4 нема. Кој не разбирате? Еве ги. Членот 9 вели. Референдумот се распишува со одлука која ги содржи. Органот што го распишува, тоа го има. Територијата за која се распишува, тоа го има. Денот на одржување на референдумот и тоа го има. Само тие три ги има. Другиве 4 ги нема. Како гледат, го нема? Називот на прописот за кој што се одлучува. Договор меѓу Република Македонија и Република Грција се вика спогодба или сакате да ви ја прочитам како се вика? Нема потреба, ја знам спогодба. Има потреба за граѓани. А за граѓаните видено верување спогодба за решавање на разликите опишани во резолуциите 817/93-845 на Совет на така се вика актот официјален. А понатаму така се вика називот на прописот. Тоа го нема во одлуката. Следно што нема. Образложение на прописот, односно на прашањата за кои се распишува. Сакате да ви покажам одлуката колку е кратка, волкатска е. Ама вие, какво образложение има? Ама ние се за што дискутираме? Зборуваме за формални недостатоци на акт. Вие сте биле судија, треба да знаете што. Не можете вие да напишете пресуда без образложение во натре. Така и ова. Ова не е прво. Читате ли вие што ви читам? Образложение. Каде е тука образложение? 4 члена, 5 члена.
одлуката, нема обрзложение. И што сега ќе коментираме одлуката на Уставот? Ќе коментираме, ја спориме како. Е, па сега не ја коментираме, ја тоа е вториот дел кој го нема. Третиот дел кој го нема. Референдумските прашања, односно еден или повеќе предлози за кои граѓаните одлучуваат. Три прашања има, требало да има три гласачки ливчиња согласно член 15. Тоа вие така сметате, зашто? Не, тоа законот така го утврдува. Не, не, добро беше кажано дека ако се гласа за повеќе прашања, ова се три прашања. За секое прашање се гласа на посебно гласачко ливче. Не, точно, дека можел да распише три прашања, можел да морал да ги стави во три одделни гласачки ливче. Тоа не е сторено и на крајот видот на референдум. Значи ова е фактографија, господјо, не е ова толкување, значи форма. Имате одлука од 5 члена, гледате дали ги има деловиве. Па, 4 се враќате на уставен. Сега при очи слепи ли се прави? Не, што е? Јако ќе видам одлуката, тоа ќе видам. Костадиновски или од председателот Иванов назначи дали да вика одлуката вика нема сите елементи, ама може. Што ама бре? Каква па, ама? Кој... Нема 4 елементи од 7. И што и нема одлука. Како така нема треба одлука да пресуди? Па има одлука. Како има одлука? Па има одлука собранието на сега да законот е обврзувачки и за собранието, и за доносителот. Добро, јасно ја пасијат дека... Сите правни, не, не, далеко тоа ја да ги рушам. Ја само реков значи, дека... Не си толкувајте нешто кај што не можете да толкувате. Уставот. Уставот ја го гледам, е а законот за мене има проблеми и не можам дел од законот... Проблематичен го донела оваа влада која тогаш била влада. Ма не е важно, а што е тоа? Не е сега политика ќе тераме? Па, јасно, значи, дека, а па се објасни што сметале во како поднесувачи на таа иницијатива. Тоа значи, е да, поднесувачите. Така. Одлуката на Уставен суд значи, веројатно ќе даде како што... одговор на сите овие прашања. Ке има референдум? Нема значи, да даде, бејќи не знаат и они што... Е, сега, како нема да даде, сте ја видел, ама сте ја видел? Па јас бев присутен. Се срамев греф надоле која ги слушав еклатантно прав не знае. Добро, ќе видиме што напишаме. Неподковани правници не таму. И треба да осмениме уставот да не бираме истакнати правници за уставни суди. Ано, ни му си, не им ги знаеме, ни биографиите од целски задруги ги ставаш. И па тоа е проблем. Епа, тоа праш... Јас би сакала малку... Само што тогаш не се коментира, тогаш се молчи. Не. Некои луѓе само искоментира кога се изврши. Не, немаше во Македонија ни еден правник да може кој што го познава уставно право. Ни еден професор по уставно право да нема во Уставен суд. Еве, вашиот татко, ако не се лажам, бил Уставен суд, така? Да. Проценете ги, еве, Иво Пухан бил Уставен суд. Ја... Груп Че, Тодор Джунов, Дидри Чувани. Ама нема да ме терате, ја овие да ги проценете брана. Проценете ги, е па вие ги браните. Ма како ги сакате брана? Или не, вие ги браните. Ма како ги значи, брана? Проценете ги, тие биографии на тие правни величини, ја... кои грмале од Страсбур па наваму. Ја многу добро знам. И со овие боси чиновници, бирократи по дух, они ќе толкуваат. Ма не знам што да напишала. Они не знаат да процена да не да не ги навредуваме луѓето, не се признаваме дека е професионална критика. Па ворете, јас секако сакам да ги слушам вашите поенти во однос на вашата иницијатива, треба да знаат. Ние немаме одлуката на Уставен суд за да видиме. Или јас и преска реков. Јас малку сега ќе направам една дигресија, господјо Николовска, во една прилика, мислам дека дури во оваа емисија кажавте дека нема независно судство без суди со интегритет. Абсолютно. Нема. А тоа е точно. Е прв пат да се сложиме. А не, и претходно се не се сложуваме само поднос на законот и на толкување на одредени одредби. А фактички и толкувањата се дел на размислата и на аргументите. Вие имате ваши аргументи, ја имам мој аргумент. Господинот Тапасиев и Петров, колку што чинам денеска во изјавата, споменаат дека не се работи за правна, туку за политичка одлука донесена под притисок. Како тоа... може да се толкува во јавноста дека еве имаше и во медиумите дека имало дека биле повикувани барем тоа беше кажано и новинарите го пренесоа. Самиот судија си го кажа, но како, да, се... добро, сега ја тоа не сум го чула. Меѓутоа такво нешто е недопуштено. А да ви кажам уште е понедопуштено ако ги викнале па овие отишле. Е. Мене ако ме прашате. Треба вие новинарите да истражите. Тоа вие треба. Од кај им вртел, кај ги сувал. Кој е тој, што е тој, како се утврдија вакви телефонски разговори. Ај сега да не одиме во правничките елементи, па сие вие сметате дека сега со ова со ваквиот став на судот, уставниот суд дека уште повеќе ќе се засили вашата опција за бојкот. Да, зошто сметате така? Да. Еве јас за вечерва во чест на бојкот ја сменив и црната кошула. А вие носите мајчката, да, сега забележете. Значи,
Правната битка за предреферендумот е завршена. Тоа значи дека останува единствената, а тоа е политички легитимна битка, битката на бойкотирам. Но се уште постојат правни механизми за после референдумот. А прочитавте ли денеска дека има некои критики за вас од левица дека всушност вие сте на некој начин леви десничари? А тоа од овие со распиеве на цивил. Добро, говорите... Не задираат таквите. Значи, оние кои земаат пари да го да агитираат добро, и да го наблюдуваат дека, референдум. Дека, како е тоа? Како еве вие во суд, кога сте суделе со странка на која треба да ја судите, а сте во должничко доверителски односи, вие мора да си земете, така? Нормално, така и овие од цивил. Тие водат кампања за референдумот и во исто време ќе го наблюдувале непристрасно. Бре, мајката, како е тоа? Па добро, може мониторинг да вршат. Оставете ги, тие се минорни групаци. Да збориме за правните механизми кои би следеле после референдумот, значи збориме за правни, не за политички. Тоа е одлуката која евентуално би се донела или не би се донела. Значи, доколку би се донела одлука, има правна можност да се спори по член 120, значи таа да биде донесена со 450.000, а не со 900.000. Повторно, ќе подносувате иницијатива? Па, ќе видиме дали ќе, воопшто, дали ќе има одлука. Ние се надеваме дека воопшто нема да има, затоа што граѓаните ќе бойкотираат. Следно е да се донесе судир, предлог за решавање судир на надлежности помеѓу владата и председателот, односно Уставниот суд, бидејќи по деловник е надлежен, да каже кој е надлежен од нив двајца да го склучи договорот. Дали председателот, дали шефот на дипломатијата, односно министерот за надлежни работи. Едно е да е склучен, друго е дали имало властување тој што го склучил. Значи, кој ги ратификува? И следно е да се спори самиот договор на Уставен суд, тоа е третата можност. И четвртата можност е да се распише нов референдум, токму по тие 150.000. Значи, доколку опозицијата, било парламентарна или вон парламентарна, реши да ја предизвика власта на нов референдум со 150.000. Кога би можело тоа? После овој референдум? Па да, може после овој референдум, бидејќи нема правни пречки. Зборуваме за правните механизми, но во однос на политичките, според мене, најјакото средство е бойкот, односно воопшто неизлегување на гласање, согласно паролата од 2004, дека некои прашања не заслужуваат на вистина одговор. Ова е недостоинствено, капциозно, трик прашање. И граѓаните, за да не бидат учесници во вакви матни сделки, пазете, имате класичен судир на интереси, односно конфликт на интереси, имате вице-премиер кој продава собствена фирма на грчкија државна компанија. Замислете на Кодзијас фирмата, ние да му ја купевме сега. Тој ќе осмеја за 24 сати од таму. Имате премиер кој има хациенди на Халкидики. Мислам, то документирано ли? Па како не е документирано? На еден вице-премиер, електрокомпанија која се занимава со енергетика е во фаза на преговори или веќе, ако не се лажам, исклучен со грчка компанија. Велите, немате сипак... Ја не знам каков е овој одговор на вашето прашање. Секако дека, ако е постои такво нешто, веројатно и некој ќе истражи. Господин Николовски, јас би сакала во овој сегмент околу... А не, нема да истражи да ве поправам, бидејќи медиумите се тотално корумпирани, затоа што се влезани 7 милиони евра за перење на мозок во оваа пропаганда. Значи, сите правила на непристрасно известување се прекршени. Имате кампања која е брутално се води за со фаворизирачка улога на распишувачот без никакви правила. Кампања која што од 20 дена е пролонгирана на 60 дена. И како што вомаровците ќе одеат у затвор за гипс картоните од Скопје 2014, овие изгледа кога ќе паднат од власт, ќе одат за нелегално финансирање на кампања, што е еклатантно кривично дело. Добро. А па сие сепак вие како левица имате простор еве и во нашите емисии да ги кажувате вашите ставови секако и понатаму ќе ги имате. Па не, ова е нешто Дворите, кое што да не, го слуша обвинителот и обвинителот може подопрен глас да ги проверува сите овие наводи кои што сега се кажуваат. Меѓутоа морам да кажам и дека мора да се сноси и одговорност ако делот тие наводи не се точни. Така. Јасно е тоа на секому. Не е на секому јасно. Многу ми е жал заради тоа што сега во Македонија толку многу работи се изнесуваат, се пренесуваат, да на вистина човек и сите луѓе само можат повеќе збунети да бидат од тоа што е нормално разбирање на ситуацијата. Повелете.
Добро, не, па јас ипак би сакала господина да. Пасиев рече кај корумпирани се медиумите, меѓутоа Канал 5 како ви дава простор тука, зашто? Не, добро, јас не разбирам. Во значи се извинувате на Канал 5. Други, има други медиуми. Добро, да, да го сметаме тоа како извинување. Добро, во ред. Можеме или не можеме? Ај за прашањето референдумско. Ај можеме, јас тоа така го разбирам. Секако бидејќи вие сте биле во ова студио, ако не се лажам, веќе неколку. Еднаш сум бил, да. Еднаш втор пат сум бил. Така. Рековме околу правните сегменти во однос на референдумот. Може ли понатаму да продолжи таа приказна повторно да се... Затоа што целиот овој процес дополнително на политички план пак ги подигнува тензиите. И што е прашањето? Дали може повторен некој референдум да има? Да. Односно ова прашање? Подносно ова прашање, вака како што е прашањето концепирано, после гласањето и после носењето на одлука за референдум, за истото ова прашање, не верувам дека собранието ќе дозволи, односно ќе го прифати тој предлог за да распише референдум за истото ова прашање. Ова прашање, Пасиев кажа дека, ако јас добро разбрав. Не, он за други елементи од самиот договор, ја колку што го разбрав, што е сосема друго, односно што е... Гледачите следат... Не, не сте прашање. Дека мора да се извинам, а Пасиев да го да одиме со вториот блок реклами, ајде. Па веднаш по паузата, а почитувани се враќаме со емисијата. Ајде. А што не? Та види ми јасно ти. Не ти треба понатаму. Продолжуваме со вечерашното издание на Само вистина. Маргарита Цаца Николовска и Димитар Апасиев во студиото на Канал 5. Бидејќи говоревме многу околу вашата иницијатива Апасиев пред Уставниот суд, јас би сакала малку и околу договорот од Преспа. Јавноста, за дел од јавноста, тој е историски, други смета дека е наметна договор. Апасиев, што е спорното според вас во договорот од Преспа? Ама, затоа вие сте на таа опција, како треба да се каже што е доброто, па јас не го гледам доброто, нека повели судиката, нека каже што е доброто, па јас да знам што да побивам. Според мене нема добро ништо во договор. А зашто велите? Да видиме што е доброто, па ја јас ќе си запишам што е рековте историски, не знам каков, па јас ќе се обидувам тоа да го побивам. А зашто треба јас да ви кажам ако... Па оти вие сте за референдумот, за договорот. Јас сум против и бойкотирам. Морам да констатирам, без било што да кажам... Ми се вадат од контекст зборот. Добро, ајде е, сега. Да, или против сте? Не, е, јас бойкотирам. Тоа јас... е лично право сега да не инсистираме. Не, нема проблем. Јас сум апсолутно против бойкот. Апсолутно против бойкот. Против бойкот. Излези, гласај. Гласај, размишљај, размислувај, да. Гласај, кажи, зборувај надвор, кажи аргументи, овој договор не чини заради тоа, да, тоа, тоа и тоа. Прво сум заради тоа што веќе се створи една таква ситуација во државата, каде што многу неизвестно станува се повеќе и обстојувањето на државата како така. Втора работа е дека многу елементи, многу политички елити, партии толку време зборуваат за склучување на овој договор, толку време одат по преговори, па ќе слушнеме една работа, па ќе слушнеме друга работа. Меѓутоа, она што е за сите веќе јасно е дека за ваков договор, на не, зборувам за договор, за да се реши прашањето, на некој начин биле сите политички кажам партии за склучување на договор. Не зборувам сите, за текстот на самиот договор. Што се однесува до она што беше презентирано, значи сите прифатија дека треба да има одредена придавка.
Таја придавка е во дадената ситуација таква каква што е северна. Прво да потенцирам дека штом се склучува договор, мора да има отстапување и од едната и од другата страна. Епа, тука само од едната има. И, тоа е добро, тоа вие мислите дека има само од едната, заради тоа што они не сметаат дека има отстапување само од едната страна. На некој начин голем дел и од меѓународната јавност смета, зборувам за експерти, смета дека нема отстапување само од едната страна. Еве и денеска слушнав повторно дека соменување на името на државата фактички не постои веќе оваа држава. Ја само сакам да укажам дека атрибут на една држава не е само име. Тоа е прва работа. Втора работа што овдека не се менува името и покрај тоа што некои сметаат дека се менува името. Меѓутоа, територија како елемент, атрибут на држава постои, народ постои, националност, јазик, култура, традиција, која што ќе одиме понатаму и која што понатаму мора да негувам. Јазикот го спомнавме, јас да ви кажам, сум толку изненадена, таква борба за тој јазик, македонски, а најрелевантните институции за заштита на тој јазик во Македонија многу долго време биле пасивни. Да не кажам од основно училиште, па до факултетите и до она што значи култура, до она што значи елементарно познавање на македонскиот јазик, литературниот јазик не се применува и никој за тоа не води сметка. Она што сакам да кажам, дека не е точно дека јазикот е само за територија Македонија. Јазикот прво е признат во Обединетите нации, сега веќе нема да има фуснота. И она што не, сега нема, а ќе има. Не ги извртувате тези. Не е точно. Сега нема фуснота, а после договорот ќе има фуснота. Е така е предвидено договорот. Значи, се што беше стекнато точно, сега е дадено. Не е точно дека е предвидено така во договорот. Членот 1? Да. Добро, членот 1, точка С. Став 3, точка С и член 7. Официјалниот јазик на втората страна ќе биде македонски, како што е признаено на третата конференција на Обединетите нации за стандардизација на географските имиња, одржана Атина и така натаму, како што е опишано во ставот 7. Во членот 7, што е опишано? Во членот 7. Гледате како оти не го опишале на лице место. Значи, само ве шетаат од еден член на друг, за да не знаете за што се... Ама сеја ве мојам, како ве шетаат, ако ние сме правници, ај член 7, ајде дочитајте го. Не сме, дочитајте нас го. Не шетат. Член 7 став 4. Епа, ај јас ќе го прочитам. Вика, втората страна забележува дека незиниот официјален јазик, македонскиот јазик, е во групата на јужнословенски јазици. Прво не забележува. Страните забележуваат дека официјалниот јазик и другите атрибути на втората страна не се поврзани со античката грчка цивилизација. Значи, сега јазикот не ни е фуснотиран, кога ќе стапи договоров, а се надам дека никогаш нема да стапи, треба да не биде фуснотиран. Не е точно. И тоа што... вие така го третирате. Не, за... тоа така е третирано, јас не сум го пишувал. Треба да биде фуснотиран. Добро, ај довршете да не ви упаѓам, јас запишувам. Тој јазик во Европска унија ќе стане најофицијален јазик. Така. Тој јазик во Европска унија ќе биде јазик кој што ќе мора сите да го слуша. Така. А сите македонци кои што тамо ќе бидат, ќе треба да го зборуваат. Тоа е јазикот кој што ќе на некој начин... Ама тоа е право на секоја членка што изследува, не е нешто ексклузивно за нас. Кој рече дека ексклузивно? И па така го представувате, па, како некој знае што? Дека па да, кога ќе влеземе како членка, ќе си го зборуваме јазикот. Точно. Како за сите, така и за нас. Сите зборуваат дека јазикот... Ама нашиот ќе биде со фуснота. Нема сите ќе бидат французи, германци, ние ќе бидеме македонци, кроз граѓани нас. Зошто да бидеме? Ама јазикот не е, заради тоа едната страна дава само одстапки, а другата ништо не дава. Што дава Грција? Може да ми прочитате? Од овака, од анализава која што ми ја правите, гледам дека сте у тие 97% кои не го дочитали изгледа договоров. А ја у тие 3% што сум го прочитал. Ај кажете ми, што одстапува Грција? Еве, јас не најдов такво нешто. Добро, тоа е ваш проблем. Епа, еве, вие сте нашле, кажете ми, што одстапува Грција? Кажувам дека освен истата флоскула од привремената спогодба, дека
првата страна нема да ја блокира втората страна. Па не блокираше. Па не. Имаме пресуда? Имаме. Пресуда. Ја почитува? И... Не ја почитува. Па не ја почитува, немаше да веројатно да продолжува. Епа, истата таа обврска сега е препишана и го кажуваме како некој си голем успех. Вака не, да се решаваше спорот, ќе го решеше уште Глигоров во 93-та. Ова е квислинско решавање на договор. Ова не е решавање. Ова е предавство, тотално подривање на абсолютно нов договор. Значи, како е склучен, така може да се поништи договорот. Согласно Виенска конвенција за договорно право, суверена држава има право да го отповика тој договор. Прво, овој договор нема да стапи во сила, затоа што... Но овој договор се прави заради членство во ЕУ и НАТО. Вие имате друга алтернатива во тој контекст? Значи, членството во НАТО... Не, чекайте сега, не ме шетете. Дайте, јас ги запишувам поентите и сакам да одговорам, зашто јасно, договорот да. Е но, штетен. Прачање, е чисто значи, еве вака. Рековте, договорот е историски. Не е точно. Договорот е антиисторически. Договорот ја фалсификува историјата значи, на македонскиот народ. Јас внимателно историски. Ве слушам. Не е точно добро. Дека сте ме слушале внимателно. Јас кажам дека добро. Е добро. Историски. Добро. Вие прво ќе отиде во етар тоа што вие мислите дека добро, ви се извинувам, еве новинарка да рече историски. Јас ќе се повикам, јас преку треба да им се извините на гледачите дека ми ставате нешто во уста што не сум рекла. Ај вака. Дали ја мислам или не мислам дека историски има една... ја имам своје мислење. Добро, во јавноста оцените... Не сум го, не сум ајде, го рекла. Ајде, дојдам до збор, може ли ама да кажам? Ама како да дојдете до збор? И па не ми давам. Па не ви давам за тоа што, за тоа што постојано ме дајте ми, па ќе дојдам. Си рекла ова, си... ништо од тоа не сум рекла. Вак. Ги бранам судиите на Уставен суд. Добро, јас кажам дека оценките во јавноста се подирени, ево чисто заради гледачите. Едни сметат дека договорот е историски, други сметат дека е наметен. Ај, ќе почнеме со историјата. Од историјата има една анекдота, кога спартанците, тоест атинјаните отишле да бараат помош од спартанците и така благоглаголиве зборувале и овие им рекле аве ние крајот не го разбравме, оти почетокот го заборавивме, така и ние. Ајде се вратиме на дискусијава од почетокот, тоа е за договорот. Така вториот дел од емисијава за договорот. Договорот е антиисториски, бидејќи ја лажира историјата на македонскиот народ. Еве ќе ви кажам само преку пример. Еве ќе ви објаснам, дозволете ми, не ми упаѓате во збор. Еве се договорим. Членот 36 од Уставот вели: Републиката им гарантира посебни социјални права на борците на АСНОМ и од сите национално-ослободителни војни на Македонија и наведува на војни инвалиди, прогонувани, затварани за идеите, самобитноста на македонскиот народ, државност и така натаму. Сега треба ние да речеме дека Републиката им гарантира посебни права на борците од АСНОМ и на сите национално-ослободителни војни на Северна Македонија. Каде вие во одлуките на АСНОМ прочитавте Северна Македонија? Тие партизани, тие комити не се бореле за Северна Македонија? Е, тоа се обидува овој уставен инженеринг да го направи. Ви го објаснувам пластично не, преку пример. Добро, мене на јавност. Мене нема потреба добро, да ми објасните. Сватите еднаш дека јас имам Еве, своје мислење. Добро, на јавност. И дека не мора мене да ми објаснува. Втората теза која што јас вие ја кажавте сега. Тоа што Еве, јас запишав што кажавте. Дека е добро. Вие кажавте за ваков договор биле сите. Тоа е паушално тврдење, ниту биле, не, ниту ќе бидат сите. Значи гледајте ги изјавите на сите овие перјаници на провладината кампања, што биле до април месец, што биле пред април месец. Јас говорам за значи сите го имаат 5-6 пати сменато мислењето, зависно од тоа кои лукративни цели сакале да се ги постигнат. Значи за договор дозволете ми да се доискажа. Значи за ваков договор за придавка не биле сите политички субјекти. Нашата официјална позиција до пред 5 години беше двојна формула. Тоа беше интерпартес решение меѓу мене и Грција и ерга омнес за сите други. То, значи, се враќате многу назад. Не се враќам. Многу јас се враќате објаснувам назад. Сегашната генезата на проблемот. Нај, да се решаваше вака со предавство проблемот, ќе се решеше 93. Добро, вие сметате дека е следно, предавство... името не се менува. Тоа... Како може не се менува? Така. Македонија и Северна Македонија. Па имате забрана у договорот да се користи името Македонија самостојно, како такво. Како не се менува името? Де објасне, ни вие повторно очигледно не сваќате што не, јас се сваќам. Ја се сваќам. Да, и... ја ви велам дека Северна Македонија добро. Во името е територијална одредница. Добро. И дека со таква територијална одредница е едно нешто кое што треба да се прифати за да се оди напред. Не треба дали да се прифати. Добро, вие сме, ама добро. Зашто вие да мислите дека вие сте тој што треба
да биде најпаметен. Не мислам дека. Зашто тогаш? Зашто тогаш ми велите дека не? Па не треба да се прифати. Ама тоа вие мислите. Дека не треба да се прифати. Вие можете да кажете тоа. Не, народот ќе видите дека нема да го прифати. Ако јас кажам тоа, јас што мислам. Народот треба да се само укине сега на 30 и да не постои веќе во изнена. Тоа вие мислите. Македонија забрането, македонци кроз Северно Македонија. Како дека Македонија е забрането? Е како? Сакате да ви го прочитам кај е? Нема што да ми читате вие мене. Па вие мене ми читате. Еве, член повлегувањето на договорот во сила ќе престанат да се користат термините Македонија, Република Македонија, БР Македонија. Значи, ќе престанат. Ама кога епа, си што? Го прифатил? Ќе се само укинете. Кога си прифатил се? Не, точно како? Дека. Ма што Република се Македонија не смее да се користи. Се само укинувате да заради тоа што ќе да се отвори патот? Кажете ми една разумна причина зошто не смее. Ама затоа што направиле отстапка. Абе, каква отстапка? Ова не е отстапка. Е, како не е отстапка? Не е отстапка, ова е само укинување. Okay, еве пресудата на, добро, на судот во Хаг. Судот во Хаг вели, сегашниот устав на Македонија, да, овој како што е, да, нема елементи на иредентизам. Па кој вели дека? Епа не треба да го менуваме. Па кој вели? Па они направиле иредентизам. А нашиве прифаќаат. Па прифаќаат затоа што немаш иредентизам? Па немаше, каде има иредентизам? Се она античка Македонија, античка култура. Судот во Хаг пресудил дека нема иредентизам. Значи, кој сте па вие да го побивате тоа што го пресудил? Судот во Хаг се зборува за нешто друго. Немојте да мешате баби и жаби. Не мешам. Како не мешате? Судот тука ги отфрла аргументите на Грција, истите овие аргументи. Ние не сме дојдени овде ние да се расправаме. Ние сме дојдени овде на народот да му објасниме. Да му објасниме дека на 30 тој треба да се само укине, вака како што е поставено прашање. И народот е доволно зрел да не се само укине. Јас велам дека не станува. Јас го алармирам народот дека на 30, ако излезе да гласа, ќе се само укине. Јас не велам дека станува збор за само укинување. Јас сум македонка и ја ќе бидам македонка. Македонка, тоа вие бидете граѓанин така на Северна Република, на Република Северна Македонија. Не е само така, по име, да, се извинувам. Не, не, не. Не е и само по име. На англиски North Macedonian ќе бидете, ќе ви рече Северно Македонка. Нема да бидам, јас тоа. И на секоја конференција кај што одите, ќе треба да боксувате, ама зошто ме пишува North Macedonian, јас сум Македонија. И ќе се објаснува. И до сега така бе. И што добиваме ни од договоров? Ништо. Се даваме, ништо не добиваме. Значи влегуваш во ЕУ. Кога влегуваш? 2045-та? И без добро, да го смениме, ќе влеземе 2045-та. Тоа вие така мислите. Оти ќе влеземе, кога ќе ги исполниме копенхашките критериуми. Така кога ќе ги исплапсиме криминалците, кога ќе направиме реформи у судство. Ама не можете да влезете без овој договор. Кога немаш валерките да се ги запослуваат у ЕЛМ, тогаш ќе влеземе во Европска Унија. Нема да влеземе ако смениме името. Самиот Хан ви кажува дека нема да влезете вие преку. Јас ви тврдам дека утре да ни речат, дека утре да влеземе, не во 2045. Утре, дека ова е преголема цена која ја плаќам. Тоа а не 2045. Тоа е ваше мислење дека е преголема цена. Преголема цена. Океј, вие така мислите. И ќе видите народот што ќе се одлучи. Па, ќе видите дека нема да излезе на цената на Левица. Еве, рековте вие сте за ЕУ, против НАТО, меѓутоа овој услов не се поставува околу промена на името. Се поставува на сервилни вазални политичари. Зошто на Словенија не ги поставуваат? Пошто имаат доблесни политичари, треба да им кажат зошто на Глигоров не му го поставуваат? Оти беше стар лисец, оти знаеше да игра дипломатски. Зошто ние стигнавме од 5 држави кои не признаваат на 140 држави? Оти е долга шаховска е играта. Епа, добро. Не треба само да ја предадете играта и тој рекол дека треба. Епа, еве, ова е предавање на играта. Па не треба. Да ние на добиена игра треба да ја предадем. Пресуда од Хаг, 140 држави, сега пупу не важи дипломатијава што сме ја воделе. Дека, епа тоа е договорот, се, точно. Тоа е вулгаризирана смисла. Ние како резултат договорот на таа дипломатија, значи, ние треба да издржиме и меѓународно да бараме признавање преку Обединети нации на уставното име како за сите држави. Тоа, да тоа е правно изводливо. Тоа, значи, 30... Тоа е правно изводливо. Години зашто не се направило? Епа зашто? Не, прашете ги зашто ја не покренуваат иницијатива. Така вика и за Хаг. Немојте да поднесувате во Хаг, ќе не од... ете, ги добивме. Кој поднел во Хаг? Па Македонија поднела во Хаг. И што? И ја добивме Грција.
ја добивме. Така ќе ги добиеме и во обединети народ. И тогаш дефетистички, ние сме мали, ние не можеме сами, ние... Нема врска тоа дека сме можеме мали, и ќе се издвојуваме за она што сакаме да се викаме, а тоа е Република Македонија. Ке се викаме Република Северна Македонија и ќе останеме овде. Не е точно. Тоа е дефетистичка теза. Тоа е подценување на народа дека не може сам да си... Тоа вие се водите популистичка политика. Не е точно. Подценување на народот. На народот. Значи, ја, што, со што мене ми го рушат дигнитетот? Со тоа што ви забрануваат да се викате како сакате. Што нема никаде да ме викаат? Со тоа што ќе останете во љуштура? Нема да останете. Нема да останете. И се сусема за крај цеца очекувате. Само одете со образованието до кај сте дошле, па доаѓате на мојата теза дека не требаат внатрешни реформи, а не надворешни квисички договори. Кој спори дека за ова нема мандат? Кај стоеше во предизборна програма дека ќе се менува устав? Кој спори дека не ни требаат реформи? Кој спори дека не спори, се согласуваме за тоа. Апсолутно дека се потреби, али тој прво Европска унија не се стигнува вака. Па нема да стигне. Што е ова? Пак истите критериуми ќе ги имаме, плюс Северна Македонија. А без Северна Македонија? Без Северна ќе си влеземе по Копенхашки критериум. Аха. Како за сите, така каде и за нас. Каде што блокада од Грција? Нема да има блокада. Вие гледате во перспектива кај се развива Унијата. Уште од следна година ќе почне да се да не се примени. Гледам Брекзит што се случува и гледам се ја во Енглеска што. Епа добро. Па Брекзит е легитимно право на народот. Па е легитимно. Каде што народот беше дел од Норвешка двапати одлучила да не влезе во Европска. Значи и Македонија иста. Епа зошто така? Затоа што не сме исти. Затоа што што има тие што немаме ние. Нафта случајно. Добро. А ние имаме 300 сончеви денови и немаме земјоделие да се прехраниме. Епа немаме. Епа. Бидејќи најголемата глава. Тоа е до политичарите, не е до името. Не е до името, него краде буџетот. Не е само до политичарите. Е како, до што е? Така, каде значи, нас не треба внатрешни реформи, не надворешни предавства. Внатрешни реформи. Реформите од Прибе беа потенцирани цело време. Заробена држава, внатрешни реформи. Епа заробена е и со овие новиве. Заробена, остана држава. Току што разбрав, Апасиев, вие цените дека... Кам шикари им требале. Дека се загрузува идентитетот. Абсолютно. Меѓутоа таму во договорството и македонско цртичка... Цртичка. Се е со цртичка, се е со фуснота, ништо не се решава. Дали може некој вас да ви спречи да бидете македонец или... Можете, например, да се декларирате дека сте јапонец, например. Ова може... Може ли тоа некој да го спречи? Зборувам за индивидуални права. Значи, за секоја изјава на официјално лице, доколку договоров стапи во сила, ќе имате дипломатски ноти од Грција, како што има сега. Значи, рекол, како што има сега со Бугарија, рекол Илинденско стане ваква по овие... Така ќе биде... Не, зборуваме конкретно за изјавувањето како... Ви давам пример. Ке каже некаде, не знам, идниот премиер. Македонија, овие ќе му приговараат, не смеете да користите Македонија и по договорот не смеете да... Ама како, македонец имаат кој право тогаш, ме разбирате? Македонец кој сега немаат забрани право да ви приговараат, бидејќи нема таков договор. Ако влезе договорот во сила, тие со право ќе ви приговараат. Ви видите, како вие што ви вика? Ами вие сами си го сменивте името, ние не ве натеравме. Па се што сакате се, вие ненормални да ви кажа? Па како? Па ние зборуваме па, нема правнички. Народот нема да прифати ова цена што останете. Треба. Нема да останете. Добро, тоа вие смета. Не, тоа договорот го забранува. Не, точно. Македонец кроз... и македонец. Не, само македонец. Сега е само македонец. Тогаш ќе биде кроз заради тоа што постојат и други Норт Македонија. Али прво си... И у Франција постојат други, па само французи се. Па, и у Германија постојат други, па само германци се. Така отишла. Значи, епа и ние така ќе отидеме. Според некои пак експерти во јавноста, прашање на идентитет воопшто не треба ни да бидат предмет на меѓународен договор. Затоа не е собраниска надлежност да донесува таков договор. Како ќе се изнесувам? Лично, ама ваму ќе го забранат. Никој не ме да ме забрани да бидам македонец. Ај сега малку да расчистиме две дилеми, бидејќи еве имам двајца гости кои што го познаваат правото. Господја Николовска, некои експерти оценуваат дека правниот институт ерга умнес бил неприменлив за промена на името. Дали вие се согласувате? Како тоа правниот институт ерга умнес бил неприменлив? Срста на договорот во членот 1, кој е спротивен на преамбулата на тој договор, кој се повикува на повелба на ООН и завршниот акт од Хелсинки, кои потврдуваат немешање во внатрешни работи и добрососедство, а договорот од друга страна подразбира целосно внатрешно преструктурирање и редизајнирање. Дали се согласувате? Повелбата е во немешање на некој друг. Овдека... А Грција што? Имаат право тие да не се меша. Може ли да заврши? Добро, извинете.
Не мешај на некој друг. И да почнеме да се мешат, да, некој го да прифатил тој договор. Епа, наши ве го прифатиле. Епа, епа, народот епа, значи, да не е мешање во внатрешното. Не, ке видим. Епа, не е мешање. Во што е мешање кога е прифатено од страна на лицата што се избрани? Да го прифатат, тоа е друга... Немаат мандат да го прифатат. Тоа вие сметате. По постизборна измама во програмата не стоеше. Видете ја програмата на владеачката коалиција. Толку влегувате од едно, во друго, во трето. Не сте принципиелен, уопште. Ајде. Прашањето беше дали начелата и целите на повелбата на Обединети нации и терминот мешање во внатрешната работа е проблем или не е проблем. Моето искажување е дека кога државата не навлегувам, значи, во содржината на договорот, добра или лоша, кога државата го прифатила тој договор, го потпишала, не навлегувам и тоа дали тој подпис вреди и не вреди, тој требал да го потпише. Договорот ваков каков што е, не е под притисок или не е мешање во внатрешните работи. Државата сама го прифатила и го потпишала. Као Кодзијас да го слушаме. И он така се, сами Кодзија си се преименува. Епа кој? Епа кој е перверзија? Епа кој став е тоа? Ама... Каков е тој став? Ма вие... Каков е тој став? Тој е повредено основно облигационно начало дека договор важи интер партес. Така? Меѓу јас и вие. Ако вие ми позајмите пари, и јас не ви ги вратам. Облигации... Вие можете да тужите новинарката? Не можете. Така и ова. Има јас со разлика... Турција, со не знам, со 140 држави сум склучил интерпартес договор да ме викаат Република Македонија. Да. Само со Грција сум склучил Република Северна Македонија и сега наместо интерпартес ерга омнес ќе важело. Ама зошто никој да важи? Не ви кажува во тоа насока вие сега што зборувате. Вие сваќате што беше прашањето? Тоа беше прашање. Не, точно. Да објасните разлика прашањето... интерпартес и ерга омнес. Еве, јас ја објаснувам. Тоа вие повелете објаснувате. Еве ја објаснувам. Интерпартес се само меѓу договорните страни. Прашањето беше дали не може договор... има мешање во внатрешни. Има мешање и не може договор да продуцира ерга омнес однос. Тоа е елементарно облигационно право. Тоа значи дека ако јас и вие, кога ако јас и вие се договориме, така, ако ја, тоа важи само меѓу мене и вас. Тоа не обврзува трета страна, четврта, пета, шеста, така? Па не обврзува. Така, па не обврзува. Во договорот не ни вика дека автоматски. Вика? Него ќе треба, да се... Така, ние сами епа, да бараме, епа, ај пупу не важи, епа, сега, ја не знам ја што ние сами ќе правиме. Епа, меѓутоа, тоа ќе правиме. Ја велам дека никој не терал, така, дека нема вмешање во внатрешните работи. Тоа беше прашањето, бидејќи сме со сема на и тоа е одговорот. Немојте да ги извртувате работите. Бидејќи сме сосема во завршницата на вечерашната емисија, господјо Николска, што очекувате вие во следниот период, што очекувате околу исходот на референдумот и верувате дека ќе се заокружи целиот овој процес? Па ја мислам дека народот е доволно умен за да одлучи што му е иднината и што овој договор може да продуцира, што не може да продуцира. И покрај тоа што апсолутно мислам дека сите во државата се свесни дека договорот не е она што ние го сакаме. И дека е направен, добро, дека се направени подобар, да, епа, тоа се направени одредени отстапки. Прашање е сега дали тие отстапки требало сега да ги направат или требале да ги направат во некое догледно време. Граѓаните се тие кои што тоа ќе го оценат и ќе одлучат. Јасно. Дали сега или требало уште да се чека како што заговара А па сеф на кој се да, јас сум убеден дека референдумот ќе биде неуспешен. Тоа значи дека нема да се постигне потребниот цензус и потребното мнозинство. Во таква правна ситуација останува во сила референдумската одлука донесена на плебисцитот за независност од 91-ва одлука, бидејќи ќе нема нова одлука. Да, извинете, бидејќи ќе нема нова одлука која што ќе неизе ќе ја замени и во тој случај овој договор ќе остане само едно грдо сеќавање на една власт која се обиде да ги компрометира нашите меѓународни позиции, ќе се оди на нови предвремени избори, најверојатно со председателските, и тогаш ќе се случи неминовната пасокизација на оваа владеачка класа.
Ви благодарам, госпоѓа Маргарита Цаца-Николовска, подпредседател на Уставниот суд на Босна и Херцеговина во моментов и универзитетскиот професор Димитар Апасиев. Ги слушнате нивните правнички ставови во однос на референдумското прашање, во однос на одлуката на Уставниот суд и секако договорот. Ви благодарам за учеството во Самовистина. Почитувани, ви благодарам што и вечерва бевте со нас. Пријатно.